Деновиве на патиштата во Италија, во близина на Милано, при директен судар на две возила, животот го загуби 39-годишниот Горан А. од Кочани. Кочанецот управувал камион со кој се враќал кон својот дом во Италија, откако неколку дена транспортирал стоки низ западноевропските земји. Како дошло до трагичната несреќа, доправа ќе утврдува италијанската полиција. Во кусото соопштение се објаснува дека Горан А. 13 години возел камиони во Италија. Таму се оженил и станал татко на две малолетни деца. Задоволен од работата, во Италија ги повлекол и родителите. Меѓутоа, неговиот печалбарски живот завршил со трагична сообраќајна несреќа. Во населбата Усова Чешма, каде што живеел, додека бил во Македонија, со неверување ја примија трагичната вест. Овде неофицијално се коментира дека Г.А. доживеел срцев удар, додека го управувал камионот и дека поради тоа дошло до несреќата. Инаку, сограѓани на Г.А. кои работеле како возачи на товарни возила во Италија, велат дека таму се возело деноноќно, со префрлување на возачите од еден во друг камион, што доведувало до замор. Поради таквите услови, многумина не можеле да го издржат напорот и ја напуштале работата, иако солидно заработувале.